Очекувавме можеби полесна победа на Турција, но на крајот не беше баш така лесно. Каде Македонија го доби овој натпревар? Што беше пресудно за победата? Па вака, прво негативните страни, имавме премногу технички грешки, неискористени шанси. Не дека ги потценивме, али искрено не се и толку некоја слаба екипа. Доста играчи имаат и некој интернационално искуство во Европа. Солиден противник, но мислам дека ова е некоја бледа слика за нас. Нормално, победа си е победа. Во наредните мечеви ќе идеме да го исправиме тоа и убедливо да славиме. Проблемот ние да ги решиме нашите технички грешки, тоа е нашата цел. На претходните списоци на репрезентацијата беше на поширокиот список, но сега ете и на скратените списоци потоа. Сега добиваш шанса по 16 што се на терен. Очекуваше ли дека сега токму Раул ќе ти даде шанса и дека ќе ја искористиш? Ма добро, и очекував и не очекував, али едноставно кога ќе ти се даде шанса, мислам дека треба да искористиш, да го дадеш својот максимум, па резултатите ќе си дојдат сами по себе. Добрата игра од Металург ја пренеси во репрезентативниот дрес. Очекуваш сега дека ќе бидеш стандарден член или? Па, мое максимално да давам се од себе, па тоа е одлука сепак на тренерот. Мое да си одработам тоа што треба, а тренерот да одлучи на крајот дали заслужувам или не заслужувам место во 16. Фала и на